сигурно бол. Тоа што имам суштински да го кажам, ќе го кажам значи на панелот, но она што сакам да го подлечам, што е важно и како некако заклучам од она што јас го изглави, е и главна политика. Сакам да кажам со стојбата на, во нашата држава, во делот на правата на рамка. Она што неколку пати сум го потенцирал во своите настапи, ќе го кажам и сега, дека во изнини изгрот период, најголем проблем на македонската економија нема да биде финансискиот пристапот до финанси, нема да биде значи отвореността на нашата држава и поддршката на државата на економијата во делот на финансирањето на проектите, затоа што и државата има стимулативни програми, и банките имаат ликвидност да го поддржат. Најголем проблем ќе биде обезбедувањето на квалитетна работна рака, односно на луѓе кои што ќе работат во компаниите во Република Северна Македонија. Зошто го зборувам ова? Пред се го зборувам затоа што проблемот е двостран. Од една страна, проблемот е во структурата на невработените во нашата држава. Иако невработеността падна на 19,4%, тоа е, значи, се проби бариерата од, би рекол, 20% во позитивна смисла, значи падна под 20%, но за жал структурата на невработените кои што и понатаму остануваат невработени во нашата држава е таква да еден добар дел од нив се со возрастна структура над 52 години, еден добар дел од нив се без соодветно образование, односно со образование кое што не е потребно или барано од економијата, и еден дел од нив се чак шо више и без никакво образование, односно со основно образование. Тоа е од една страна реалната ситуација, на која што треба да бидеме свесни, од реалната ситуација треба да почнеме да ги решаваме проблемите. И вториот проблем со кој што се соочуваме е практично иселувањето на младите луѓе од нашата држава, поготово тие кои што се добро едуцирани, кои што државата има инвестирано свои средства од данашните обрзници во Република Северна Македонија, а при тоа тој бенефит не го гледа државата, не го гледа економијата во нашата држава, затоа што немаме веројатно капацитет доволно во овој момент да тие луѓе ги задржиме во државата. Точно затоа треба да работиме во тие два правци, тргнувајќи од реалната ситуација. Првиот правец е како овие луѓе кои што се во државата, а се неквалификувани или не соодветно квалификувани, да ги преквалификуваме, бидејќи тие го завршиле својот формален процес на образование во својот животен век, се наоѓаат на таква возраст кога завршиле подредено формално образование, но тоа не соодветно, и тука нема друг начин освен тие луѓе да се преквалификуваат согласно потребите на економијата, а од друга страна, нормално да привлечеме колку што може повеќе домашни и странски инвеститори да отворат работни места во нашата држава кои што ќе бидат атрактивни, а атрактивни значи да бидат повисоко платени и да бидат соодветни за на образованието на младите луѓе кои што се добро образовани, за да тие истите бидат за нив атрактивни, да тие останат во нашата држава и да го планираат својот живот, семејство во нашата држава. Значи, ние мораме да работиме паралелно на тие два правци. Значи, едниот правец е како во државата да се отворат повеќе соодветни работни места кои што ќе бидат повисоко платени и поатрактивни за нашите млади луѓе, да тие останат во државата, а вториот правец во кој што треба да работиме е сите кои што се несоодветна едукација или со несоодветни квалификации во АСЕ, при тоа невработени, да обезбедиме услови како државата да помогне, но тука секако и стопанството мора да помогне да ги преквалификуваме. Точно затоа, работејќи во овие два правци, се и главните доминантни политики на владата. Првиот правец, значи како да обезбедиме да се отварат повеќе работни места, е точно финансирано, нели, со финансиската поддршка на инвестициите, со законот за финансиска поддршка, за привлекување и директни странски инвестиции и за практично помагање на македонските компании кои што се во развој да купат нова технологија, да купат нова опрема, за да може
да се отворат нови работни места. Практично, ние сме задоволни од функционирањето на оваа програма, де нови чак што више се обидуваме уште повеќе да ја прилагодиме за потребите на стопанството. Тоа вчера го обзнанихме, не би го повторувал денеска, но фактите го кажуваат тоа дека минатата година се запостели на 26.000 луѓе во нашата држава, тоа е, на тоа и е резултат падот на незапостеността. Минатата година се во Република Македонија подпишани договори со 19 директни странски инвестиции, значи 19 нови фабрики се отвараат, се градат во моментот, над 250 компании во државата се помогнати за да тие купат нова технологија, таа нова технологија значи нови работни места, значи повисоко платени, по заквалификувани луѓе и бројките се охрабрувачки. Значи во 2018 година имавме рекордни 24 милиони евра директни странски инвестиции, што практично представува скоро дупло од најдобрата година во последните 10 години или како да кажам представува над 200% практично од некаков просек кој што го имаме во последните 8 години. Значи, тоа се охрабрувачки податоци. Исто така и во делот на растот на индустријското производство, што е столб на македонската економија, значи, бројките се охрабрувачки. Тука имаме и на ниво на година во 18-та година, споредбено со 17-та, сериозен раст. А еве само почетокот на годината, значи само јануари 2019 година во споредба со јануари 2018 година растот е 12%. Тоа кажува дека тука сме на добриот пат и точно затоа овие мерки само ги продлабочивме, ги проширивме, ги на некој начин уште повеќе прилагодивме на економијата, затоа што очекуваме дека ќе дадат резултат. Но сега на другата страна, треба да обезбедиме соодветен кадар кој што ќе одговори на потребите на оваа економија. Обезбедувањето на соодветен кадар можеме да го направиме на два начини. Не можеме ние само со промена на образовниот процес тоа да го постигнеме, бидејќи доколку го промениме само образовниот процес, резултатите ќе дојдат после 6, 7, 8 години, а ние време толку за чекање немаме. Но тоа не значи дека не треба да се менува образовниот процес, напротив, тој ќе се менува и доколку видите структурата, покрасно ќе зборуваме што точно се бара значи во државата, ќе видите дека се бара точно тоа што ние сме го таргетирале како влада, да воведеме дуално образование, да ги засилиме техничките сектори на универзитетите, да обезбедиме таков кадар кој што е потребен на индустријата, бидејќи само така ќе можеме значи во образовниот процес да действуваме за подобрување на состојбата со работната рака, што е и денешна тема практично на дискусијата. А вториот начин на кој што треба да обезбедиме услови е со акутни мерки. Кога викаме со акутни мерки, тие треба да бидат брзи, годишни, шестмесечни и така натаму, да обезбедиме да се направи преквалификација на постојната работна снага во Република Северна Македонија, а ќе видиме покасно од процентите дека еден добар дел или најголем дел од нив се со несоодветни квалификации, тие да ги преквалификуваме за потребите на економијата, на реалниот сектор. Тука Министерството за труд и социјална политика воведе максимални значи средства оваа година, нешто под 20 милиона евра, од кои во главно најголемиот дел од средствата се точно за самовработување, тоа е значи наменето за млади луѓе кои што сакаат да формираат фирми, тука државата им помага, дава грант за таа работа. После тоа за преквалификација, државата ја плаќа преквалификацијата кај работодавецот, за практиканство, за да може тие луѓе во еден период да се на пракса, а при тоа државата повторно да помогне. После тоа за IT знаење, кој што гледаме дека IT секторот, односно новите технологии, значи се компании кои што се во најголем број формирани во нашата држава и тука сакаме да помогнеме, да едуцираме колку што може повеќе кадар со IT знаење. Значи, да скратам, бидејќи покрасно, како што реков, мислам да пократко зборам, но темата е широка и е многу важна и затоа сакајќи да кажам, значи, кои се
фундаментите, може би се одложи малце повеќе оваа дискусија, но у принцип суштината е следната. Да, од една страна ќе помагаме да се градат фабрики, да се стварат работни места, кои што ќе обезбедуваат луѓето да останат во државата, но од друга страна за тие фабрики, за реалната економија мораме да обезбедиме соодветен кадар и тоа во два правци. Првиот правец со промена на образовниот систем и помош на образовниот систем, дуално образование, засилување на технички универзитети и факултети и така натаму, а другиот правец е со активните мерки преку Министерството за труд и социјална политика, односно преку Агенцијата за вработување, да обезбедиме средства како на компаниите да им помогнеме и на граѓаните кои што немаат соодветна работа во Република Северна Македонија за нивна преквалификација. Интензивно, точно на тие правци работиме, така ние како влада сме го детектирале проблемот, како економски сектори, и ме радува што и студијата, односно анализата што ја гледам во рамките на овој проект, го покажува истото тоа. Ние таквите студии ги читаме, ги анализираме и тие ни се и основа практично за политиките кои што ги креираме. Ја користам приликата на УСАИД како и секогаш да им се заблагодарам за финансиската помош за овој проект и секако на коморите кои што зема активно учество и партиципација во проектот, бидејќи да, тоа е најважно пред се за нивните членки, а подобар живот во нашата држава за граѓаните може да се обезбеди само преку реалната економија. Седоки е државата таа која што ја прави економијата во државата, тоа не е добро. Реалниот сектор е тој кој што треба да ја прави економијата во државата, а државата да создава политики и амбиент кој што тоа ќе го поддржи. Така се прави економија на долг и одржлив рок. Значи, ви благодарам на сите за вниманието и покасно ќе зборуваме повеќе. На невработените лани, но станува фактички зборува збор за лошо менаџирање на овој дел. Вториот дел. Жизните да јавим на бимата тона, да ќе представим стека, че верија прелезници, класи, екунас, а по вендер, ве преторен джерард, алмајни, ми морам. И ви благодарам за поканата и на панелот и неколку важни работи, мислам дека кажав во моето воведно излагање при отварањето на овој настан. Јас ќе се фокусирам на бројки. И тие бројки мислам дека доволно ни говорат, иако и почитуваниот професор веќе кажа некои бројки кои што се важни, не би ги повторувал, ќе кажам некои кои што не беа кажани, а мислам дека се исклучително важни. Видете, во Република Северна Македонија денеска имаме рекордно ниска невработеност 19,4%. Уназад да речеме откако државата е осамосталена, значи 27-28 години. Меѓутоа при тоа тоа се уште 105.000 граѓани кои што се невработени. Но она што е многу важно е структурата на таа невработеност, односно на тие граѓани што се невработени, а тоа е во категоријата над 50 години се 42%. И 50% се без образовани или со основно образовани. Што значи дека над 50.000 граѓани се со основно образовани или без образование и тие се невработени. А додека со завршено средно образование се 25,6%, но и тука повторно не се тие со завршени технички средни образования, него се или со завршена гимназија, или со завршени средни училишта кои што не се посакувани, да речеме, или не се соодветни на потребите во реалната економија. Тоа е значи состојбата. Од друга страна, ајде да видиме што е потребата. Правена е анализа, на пример, ок 3140 работодавачи. Значи, 3140 компании се анкетирани. Тоа е голем процент од македонската економија. Кај тие 3140 компании се од приватен сектор, сите се со 7 и повеќе вработени. Значи, има мали, средни и големи предпријатија. Во наредниот период од 6 до 12 месеци, кај 1883 од тие компании најавили дека ќе имаат потреба од 18.463 нови работни места. Пазете, значи, само овие компанија, тоа не се сите во државата, најавиле дека имаат потреба од 18.463 работни места.
Пазете, кога тоа би се случило во наредниот период од 6 до 18 месеца, и ако земеме дека ова се само дел од, компаниите во нашата држава, кои што се анкетирани, значи има еден дел што не се анкетирани, и ако предпоставиме дека уште толку би било вработувањето во неанкетираните, значи моменталната потреба на работни места во државата е над 35-40 илјади. И тоа е реална потреба. Тоа е, економијата го бара. Ама сега ајде да видиме која категорија го бара, ја бара. Значи, кои се најбарани занимања? Најбарани занимања се машински инженер, градежен инженер, програмер, електротехничар, машински техничар, шивач, келнер, готвач, пекар, сладкар, заварувач, бравар, столар, чевлар, возач на товарно возило, автомеханичар, електричар за одржување, оператор на CNC машина. И ете ја диагнозата. Значи, не е потребно многу филозофија да видиме во кој правец треба да одиме и што треба да правиме. Значи, дали има потреба во Македонија, дали е проблем отварањето на работни места? Па еве, се покажува дека се отвараат. Така, проблем е како да ги наполниме тие работни места. И проблем е како ние, овие луѓе кои што сега чекаат работа и бараат работа, да ги направиме некаде во овие најбарани занимања кои што се бараат, да ги преквалификуваме во нешто од тоа. Ние мораме нив да ги преквалификуваме во нешто од тоа. Ние не можеме да ги запосниме без ништо тие да имаат квалификација. И тука е јасен таргетот. Првиот таргет е како овие 105.000 луѓе, кои што еве третина само во една година може да се запослат, така, тоа бара економијава, тука така кажуваат бројките, ако тие истите се преквалификуваат. Значи, како тие кои што се со основно образование, да ги направиме тоа што може, готвач, пекар, келнер, заварувач, бравар, столар, тие може во тоа да се преквалификуваат. Така, како на техничките универзитети да го зголемиме потенцијалот за да задоволиме машински инженер, градежен инженер, програмер и така натаму, тоа се покажува дека е барањето на економијата. Тоа значи јасно кажува што треба да правим. Овие да ги преквалификуваме, а овдека да ги засилиме. Да престанеме да се залажуваме дека 95% од средношколците е здраво за едно општество, а не е ни за нис самите, дека треба да одат на универзитет и да станат универзитетски или академски граѓани. Не е сета среќа во тоа. Подобро е вие да имате знаење и струка, и со таа струка и знаење добро да живеете од вашата 18-та, 19-та година и да заработувате, отколку да завршите универзитет, кој што нема да биде почитуван, кој што ќе добиете на крај едно ливче што се вика диплома, но вие со тоа неке знаете што да правите, ако е несоодветно на потребите на реалната ситуација во државата. Точно од тука, од овие бројки, се креираат и политиките, бидејќи политиките мора да се одвесуваат на реалната ситуација. И затоа, како што веќе кажав, ние од една страна се трудиме да отвориме колку што може повеќе работни места, и тоа сме го направиле, еве се гледа, не само ние, него и реалната економија, и мерките, ние помагаме во сето тоа, се разбира, јас кажав и одговорницата, не е државата таа која што треба да запослува. Државата е таа која што треба да прави мерки, такви да прави поддршка на растот на индустријата, на поддршка на реалниот сектор, а реалниот сектор е тој кој што треба да запослува. Така се прави здраво општество на долги стази и така се прави одржлива економија на долг рок. А од друга страна, треба државата, кога викаме да прави амбиент, освен да прави поддршка на индустријата за раст, треба да прави и поддршка во преквалификациите, што го правиме преку активните мерки во Агенцијата за вработување, односно преку Министерството за труд и социјална политика, и оваа година се обезбедени рекордни скоро 20 милиона евра во таа насока, и тоа во главно во овие програми што точно требат. Преквалификации, самозапослување, да се формираат фирми, да имаат предприемачки дух младите луѓе и така натаму, а преку образованието мораме да делуваме, да ги вратиме. Во наше време, кога јас бев млад, се вика средно-технички училишта, сега во светот се вика тоа дуално образование, но тоа мораме да го вратиме. Бидејќи, јас познавам многу луѓе, кои што многу добро живеат, имајќи ги тие знаење и струки,
во споредба со тие кои што имаат универзитетски дипломи, кои што не се барани на пазарот и тие се измачуваат себе си, се практично нереализирани, не можат да дојдат до тоа кое што се надевале дека ќе дојдат. Меѓутоа, ние како држава треба да се преиспитаме. Имаше една многу добра анализа професора, што ја сега ја слушнав, не ги имав тие бројки. Колку универзитети, односно факултети, ние сме отвориле во последниве години? 95 повеќе факултети сме отвориле, за да запишеме повеќе, колку беше, 8000 студенти. Така? Па кој ги финансира? Дал сме ние држава што треба да има 140 факултети или колку беа? Значи, 196 факултети. Дал треба да има толку универзитети? Дал имаме ние подлога за сето тоа? Значи, не смееме ние образованието да го комерцијализираме. Значи, образованието не смее да се комерцијализира. Ние образованието го комерцијализиравме во нашата држава. Преку приватните универзитети, преку издавање дипломи, тоа мора да престане. Тоа дава лажна надеж на младите луѓе. Тоа креира луѓе кои што имаат надеж, која што не соодветствува со реалност. И таа работа мораме некако да ставиме ред. Јас ви благодарам за вниманието. Се надевам дека бев многу прецизен и јасен во тоа што го кажав. И врз база на реалната ситуација и на тие реални бројки, ние ги креираме програмите кои што ги имаме во државата. Ви благодарам.